Македонска каменица денеска одбележува 17 години од загинувањето на осмиот македонски бранител кај Вејце, Миле Јаневски Џингар. Тој животот го загуби во заседа во 2001 година. По тој повод семејството, делегации на општината, неговите колеги од специјалната единица Волци и од Првата механизирана пешадиска бригада положија и цвеќе на споменикот на македонскиот бранител. Денес сме тука да му оддадеме почит на нашиот херој Миле и на сите бранители, но и на нивните најблиски, зашто тагата треба да се сподели и во сите тешки моменти треба да чекориме заедно. Денес ќе испратиме порака дека жртвата и делото на сите оние кои што трагично ги положија животите во воениот конфликт во 2001 година никогаш нема да бидат заборавени. Гимназијата во Македонска Каменица веќе 17 години го носи името на Миле Јаневски Џингар. Како училиште, ние сме горди што го носиме името на нашиот сограѓанин, а тоа учениците го докажуваат преку нивните резултати на сите натпревари во државата и на тој начин не афирмираат како училиште и како град. Во гимназијата во Македонска Каменица учат 160 средношколци. Денеска тие го одбележуваат патрониот празник, а творија и за херојот Џингар.